Околу 700 изложбени кафези ќе бидат исполнети со разни видови на украсни гулаби, украсна живина, џуџеста и крупна живина, украсни папагали, фазани и пауни. Викендов во спортската сала во Брвеница ќе биде организирана меѓународната изложба на украсни птици и ситни животни во организација на Сдруженијето Дијамантски петел. Имаме една уникатна можност да сите љубители на украсни птици и ситни животни, сите оние особено кои што се поамбициозни, кои што сакаат своето хоби, да биде представено по пат на организирање на ваков тип на манифестации, ги покануваме да повелат во спортската сала во Брвеница, каде што ќе имаме изложба на украсни птици и ситни животни од спортско надпреварски карактер. Задоволство ни е да кажеме дека капацитетот од околу 650 до 700 изложбени кафези оваа година ќе бидат исполнети. Имаме најавени гости од Република Бугарија и од Република Србија, кои што имаме на изворедна соработка во овие изминати години, кои што ќе бидат во својство на едукатори, односно на оценувачи на овие експонати. Секако соработката продолжува и со локалните здруженија од Македонија, кои што секогаш меѓусебно се даваме поддршката, односно учествуваме на нивните манифестации, тие секогаш доаѓаат тука. Навистина ќе има изложувачи, љубители, одгледувачи на украсни птици скоро од сите краеви на Република Македонија. Илиевски ги потенцира и позначајните залагања кои здруженијето ги прави преку реализирање на ваков редок вид изложба. Вредно е да се напомене дека нашето здружение, кое што е едно од столбовите на македонската асоциација, еве еден известен период напорно работиме на промоција на македонските автохтони раси на гулаби, кои што се карактеристични за одделни региони во Република Македонија. Можеме да се пофалиме дека имаме околу 213 раси специфични по нивниот изглед, кои што сакаме првенствено во рамките на Македонскиот сојуз да ги стандардизираме, а се разбира потоа, патувајќи значи по меѓународните манифестации, изложби, да и меѓународно нашите раси бидат сертифицирани, односно да имаат меѓународно признание. Вредно е да се напомене дека во неделата, во последниот ден на некој начин, имаме организирана и така наречена берза, односно купо-продажба на животни, затоа што сите кои што негуваат на некој начин и малку фамилиарен бизнис да негуваат преку ова хоби, можат навистина да нешто продадат, нешто да купат, да разменат некои примероци, односно да го надополнат својот семеен буџет, но сепак напоменуваме дека изложбата е од спортско надпреварувачки карактер, првенствено се работи за луѓе кои што долги години одгледуваат разни видови неукрасни птици и ситни животни и сакаат да нивните примероци бидат соодветно оценети, а ние како организатори и пригодно да ги наградиме. Изложбата ќе биде отворена во сабота од 9 до 17 часот и во недела од 7 до 14 часот.